Токму така Тања попладнево премиерот Зоран Заев и лидер на СДСМ на пресконференција кажа дека граѓаните со резултатот од првиот круг на локалните избори кој е неповолен за СДСМ испратиле јасна порака и дале жолт картон. Поради тоа немало повеќе да има толеранција на и повторување на истите грешки, како грешки на новинарско прашање, како одговор на тоа, Заев ги посочи недоволната отвореност на делот кандидатите, потребата за поенергични реформи, но и неисполнувањето на ветиното од страна на Европската Унија, односно неотпочнувањето на преговорите. Заев се заблагодари за изразената лојалност од страна на коалиционите партнери кои му ја дадоа денеска и посочи дека владиното мнозинство е стабилно. Тој порача да тој повика на обединување и ги повика граѓаните во вториот круг од локалните избори да гласаат за СДСМ, а во општините каде што се надпреваруваат Беса и Дуи, кажа граѓаните да гласаат по своето собствено убедување. Да го чуеме. Ние добивме жолт картон од граѓаните. Од тоа колку ќе го послушаме нивниот глас, зависи дали тој ќе стане црвен за секој од нас и за сите нас. Затоа, почитувани граѓани, со чист образ, сакам да побарам од вас да дадете шанса за земјата и општеството да продолжат да се движат кон иднината, наместо да се враќаат кон минатот. Барам да се сплотиме и обединиме околу оваа наша јасна и заедничка цел. Јас и влада предводена од мене не може да продолжи ако градот Скопје и општините урбани и рурални уназадуваат назад. По сите основи, по основите на интеграциите, по основите на едното општество за сите, по основа на модерната изградба на Скопје, преку булевари, преку улици, преку забавни паркови, зелени површини или преку кичерајот или слично. Не одат едно со друго. Така, на обединување денеска повика и лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, кој пак не се откажува од намерата за формирање на ново парламентарно мнозинство. Тој ги повика партиите кои што се делот власта да одлучат и да размислат дали ќе останат во друштво на СДСМ и ДУИ или пак ќе се приклучат на друштвото, за како што рече, на напредни и прогресивни политичари кои се делот народот. Тој исто така ги повика граѓаните во вториот круг од локалните избори да дадат подршка на кандидатите на ВМРО-ДПМН. Формални преговори кажа дека со левица досега немало, но ги повика и нивните гласачи да гласаат за кандидатите на ВМРО-ДПМН. Да го чуеме. Ги поканувам сите политички партии, без разлика дали се леви и десни, центар, либерални или конзервативни, да ни се придружат во овој блок, кој што го нарекуваме блок за Македонија. Блок за сите луѓе во Македонија, да формираме едно ново парламентарно мнозинство, да ги засукаме ракавите и заедно со градоначелниците кои што веќе се избрани во првиот круг и оние кои што ќе бидат избрани во вториот круг, но и останатите кои што не се дел од оваа коалиција, да работиме за граѓаните на Македонија, да работиме за сите луѓе. Нашата врата е отворена, раката е подадена. Малку бе взбунет од утринската комуникација на лидерот на левица преку социјалните медиуми, но еве оставам да изберат каква сакаат тие соработка со блокот, дали тоа ќе биде во рамки на формална коалиција, дали ќе ги поддржат кандидатите, оставам на нив тие да одлучат. Така за тоа како ВМРО-ДПМН ќе настапи во вториот круг од локалните избори во однос на независните кандидати, Мицкоски рече дека партијата ќе одлучува во сабота во Охрид, за кога е закажан извршен и централен комитет на партијата. Тој кажа дека коалицијата со Алијанса за албанците и Алтернатива е стабилна, разговарал со Гаши, утре ќе разговара и со Села. Во однос на Алијанса за албанците, само да напоменам дека веќе најавија дека ќе го поддржат кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН во Кичево, Александар Јовановски. Студио.